Соединетите Американски Држави го поддржуваат суверенитетот и територијалниот интегритет на земјите од Западен Балкан во рамките на нивните меѓународно признати граници, а тоа треба да го направат и останатите држави. Ова го изјави заменикот помошник државен секретар на САД за Европа и Евроазија Хоит Брајан Ји за бугарската телевизија Блумберг. Според него, руската интервенција во Украина и анектирањето на Крим е аларм за будење, дека не треба да се зема здраво за готово оти сите држави го почитуваат овој меѓународен принцип. Ји не сака промени на границите на Западен Балкан. Во интервјуто, помошникот државен секретар зборуваше и за раздвижувањето на разговорите меѓу Македонија и Грција, кое го оцени како позитивен сигнал до сите земји во регионот. Македонија и Грција имаат вистинска можност да постигнат договор за така нареченото прашање за името, што можеби е најдобра опција. Верувам дека постои политичка волја, како во Атина, така и во Скопје, да се постигне договор и да се реши ова прашање еднаш за секогаш. Тоа ќе бара напорна работа, бидејќи прашањето не е едноставно за решение. Инаку, ова прашање требаше да биде решено уште пред 25 години, но ако двете држави продолжат да работат како што работат сега, под раководство на специјалниот претставник на Обединетите нации Метју Нимиц како посредник, ние веруваме дека тоа дефинитивно е можно. Ји говореше и за влезот на Црна Гора во НАТО, потенцирајќи дека ова е важен чекор и сигнал до сите земји од Западен Балкан. Во однос на НАТО интеграцијата на Македонија, Ји вели дека верува оти Македонија ќе напредува. Во Македонија гледавме како на земја во длабока политичка криза, која сега излегува преку формирање на влада која е прореформаторска, прозападна и е за пристапување кон Европската унија и НАТО. Мислам дека ова беше уште еден позитивен сигнал до сите земји во регионот, дека ако успеат да најдат решение за разликите во внатрешен план или со соседите, да прифатат реформи и уште еднаш да ги преземат неопходните тешки одлуки за да продолжат напред на својот пат кон европската интеграција, тие ќе постигнат напредок. Верувам дека Македонија ќе напредува. Во однос на ратификувањето на договорот меѓу Македонија и Бугарија, Хоит Ји вели дека тоа е документ со кој се потврдува оти земјите имаат лидери и пратеници со искажана политичка волја со ангажман на помирување. Според него, ратификувањето на договорот е добар почеток на бугарското претседателство со ЕУ, а тоа покажува оти Бугарија е посветена да му помага на регионот.